večer od Vašingtonova TV žurnala na glasot na Amerika na makedonski jezik Newsflash. Ja sam Lilica Kitanovska. Председателите на Пакистан и на Афганистан денески се сретнат со американскиот председател во Белата куќа, а што се очекува од овие средби на самиот почеток. Обама во Белата куќа одвоено ќе се сретне со афганистанскиот председател Хамид Карзаи и со пакистанскиот председател Асиф Али Зардари, а потоа сите тројца ќе бидат заедно на средба. Пред средбата Зардари кажа дека владата е безбедна и дека нуклеарниот арсенал на државата е во сигурни раце. А во вторникот специјалниот американски пратеник за Афганистан и Пакистан Ричард Холбрук кажа дека Вашингтон не верува дека Пакистан е пропадната држава, дури и покрај фактот што се справува со огромен социјален, политички и економски притисок. Холбрук на комисијата на представничкиот дом вчера кажа дека напредувањето на Талибан создало чувство на паника во Пакистан и во САД, но дека Вашингтон е подготвен да го поддржи и стабилизира Исламабад. Овој дипломат ветеран апелираше до Конгресот да ја усвои легислативата што е пред него, со која на Пакистан ќе му се додалат милиарди долари воена и невоена помош. Афганистанскиот председател Хамид Карзаи, пред да му се придружи на својот пакистански колега, во Вашингтон зборуваше во институцијата Брукингс. Еве што тој гледа како проблем во американско-афганистанските односи. Цивилните жртви беше дециден Карзаи. Војната против тероризмот мора да се води од повисока платформа на моралност, рече тој на собир во Вашингтонскиот истражувачки институт. Тој исто така призна дека имало осцилации во односите меѓу двете земји токму заради прашањето на цивилни жртви. Карзаи рече дека луѓето во Афганистан сакаат да се избегнат цивилните жртви, но тие исто така сакаат американците да останат. Председателот Карзаи тоа го нарече потреба од наплив на цивили, што е главен елемент во новата стратегија на председателот Обама. Цивилен наплив значи испраќање на стручњаци во Афганистан да додадат на афганистанската способност за изградба на Афганистан, да помогнат во земјоделието, во менаџирањето на водата и во сите други економски активности, објаснува Карзаи. Соединетите Американски држави исто така испраќаат околу 20.000 дополнителни трупи во Афганистан за борба против бунтовниците на Талибан. Но Пакистан се плаши дека дополнителните трупи ќе ги натераат бунтовниците да се заслонат во Пакистан. Карзаи вели дека Вашингтон треба посебно да обрне внимание на тие стравувања. Уште едно важно прашање за администрацијата на Обама. Постоење на две држави на Блискиот Исток, Израел и Палестина. И на тоа Обама работи сега. Кога Летоска, како председателски кандидат, го посети Израел, Барак Обама се заложи за заживување на мировниот процес и даде безрезервна подршка за израелската безбедност. Таквиот став неделава го повтори подпредседателот Джо Бајден. Нема нагаѓање околу безбедноста на Израел. Но во говорот пред најголемата произраелска лоби група во САД, Бајден го повика Израел да подржи постоење на Палестинска, напоредно со израелската држава, како решение на конфликтот. Нема да ви се допадне ова што ќе го кажам, но не градете нови насоби, повлечете ги историените пунктови и дозволете им слобода на движење на палестинците врз основа на нивните првични постапки. Дозволете пристап до економските можности и зголемете обврската за безбедност. Израел под власта на премиерот Бенджамин Нетанјаху го нема усвоено предлогот за создавање на палестинска држава и е повеќе фокусиран на иранските нуклеарни амбиции. Од своја страна, председателот Обама предложи диалог со Иран без предуслови. Ова било на дневен ред на средбата на Обама со израелскиот колега Шимон Перес во Белата куќа. Ако првата опција е активен однос кон Иран, ќе го поддржиме тоа. Ако успее, тоа може да биде најдобриот исход. Ако не успее, тогаш председателот ќе каже своите намери и јас не можам да говорам за него. Аналитичарот Роберт Салов, кој вчера говореше на трибината на Гласот на Америка за првите 100 дена на владата на Обама, смета дека загрижеността околу Иран може да биде во полза на мировните разговори.
What President Obama does have working for him. Во полза на Обама е што по прв пат по многу години Иран е заедничка грижа и на Израел и на многу арапски држави, и тоа може да помогне во заживување на дипломатијата. Блискоисточниот мир ќе биде на врвот на дневниот ред на председателот Обама месецов. За помалку од две недели, тој има средба со израелскиот премиер Нетанјаху во Белата куќа. Вирусот на свински грип H1N1 се чини дека го достигна зенитот во Мексико и дека е поблак од колку што се очекуваше во другите држави. Но стручњаците велат вирусите на грип се непредвидливи. Еве повеќе од тие размислувања. Владини канцеларии, ресторани и многу бизнеси денес повторно се отвораат во Мексико. На 1 мај беа затворени бизнеси, цркви, училишта за да се спречи ширењето на вирусот AH1N1, вообичаено нарекуван свински грип. Мексико беше епицентарот на болеста, но Светската здравствена организација известува за повеќе од 1000 потврдени случаи во 21 држава. Доктор Кейджи Фукуда од Светската здравствена организација вели дека вирусите на грип се непредвидливи. Секогаш има неизвестност за еволуцијата на нова болест која се шири низ светот, вели тој. Во САД некои училишта повторно се отвораат, други се дезинфицирани и остануваат затворени. Доктор Ричард Бесер, вршител на должност директор на Центарот за контрола на болести, кажа дека случаи се потврдени уште во 6 други држави меѓу неделата и понеделникот. Продолжуваме да гледаме ширење на болеста низ САД. Доктор Бесер вели дека верува дека има многу повеќе случаи од колку пријавените, но тој и сегашнова ситуација вели дека е охрабрувачка. Ова што досега го видовме, сме го виделе во случаите на сезонски грип. Центрите за контрола на болести ќе продолжат да работат со здравствените представници од јужната хемисфера, зашто таму сезоната на грип допрва почнува. Тоа многу ќе ни покаже дали вирусот се менува, дали станува посилен и кои мерки треба да ги преземеме на есен. Светската здравствена организација вели дека овој вирус е следен на начин досега невидан во историјата. Го гледавте News Flash на Гласот на Америка на македонски јазик. Повеќе информации на нашата веб страница glasnaamerika.com. Поздрав од Вашингтон, јас сум Лилица Китановска. До гледање.